Денешен ден, 1 август. Во 1502 година италијанскиот морепловец Христофер Колумбо пристигна на брегот на американското копно, дел кој подоцна го доби името Хондурас. Во 1744 година роден е Жан Батист Ламарк, француски природонаучник и филозоф, основач на учењето за развиток на живите суштества. Според него, живите суштества ја менуваат структурата и некои органи зависно од животните потреби, а потребите се менуваат со промена на околината. Во 1910 година во Софија умре Владимир Ковачев, македонски револуционер и поет. Неговата поезија е проткаена со нагласен револуционерен патриотизам и со неизмерна љубов кон својата земја и народ. Во 1968 година во Врела, кај Макарска, умре Мито Хаџевасилев Јасмин, македонски револуционер, борец, мислител, државник, новинар и публицист. Посебно значајно место има во развојот на македонското новинарство и публицистиката. Учествуваше во издавањето на речиси сите централни весници во Македонија во 1944 година. Еден од првите главни и одговорни уредници на весникот Нова Македонија, како и на други весници и списанија. Роден е во Кавадарци на 21 декември 1922 година. Во 1989 година во селото Ранковци, Кумановско, е предаден во употреба новоизградениот магистрален пат Куманово – Крива Паланка – Деве Баир, односно делницата Куманово – Ранковци во должина од 39 километри.